Дечки, а што е ова стопанска комора? Добар ден. Добар ден. Сега ќе го добиете одговорот на вашето прашање. Стопанска комора е најстарата бизнис организација каде што се носат крупните одлуки за бизнисот и економијата во нашата држава. Ако сакате повеќе, повелете да ви објаснам. Благодарам. Добар ден. Здраво, добро дојдовте, јас сум Бети. Здраво. Здраво. Здраво, здраво, повелете. Дали може да прашам едно прашање? Може, повели. А што претставува Стопанската комора? За прв пат комората е формирана 1922 година како бизнис асоцијација, односно индустриска комора со седиште во Скопје. Комората е секогаш тука отворена за своите членки, за да им помогне, за да имаат поуспешен бизнис. Повелете, може да седнете. Ви благодарам. Кратко објаснување. Ние сме тие кои што сме во постојана комуникација со компаниите, тие ни кажуваат дека имаат недостаток на стручен кадар, а ние како Стопанска комора мора да им излеземе во пресрет. Размислував да се запишам во стручно средно училиште. И затоа имам две прашања. Првото ми е како да го направам точниот избор, а второто ми е според вашето искуство, кои стручни профили будат најголем интерес кај младите? Најголем интерес кај младите во моментот побудуваат IT вештините. Најдобро би било точно да се запишете во стручно училиште, односно да се запишете во квалификација машински техничар, електротехничар, како најбарана квалификација, електричар, мехатроничар, машински техничар за индустриска мехатроника, дополнително бравари, заварувачи потребно се, хемиски техничари ви се потребно. Значи, тоа е плејада на квалификации кои што се најбарани и со кои што побрзо можете да се вработите. Благодарам. Супер е тоа што го кажавте за компаниите, но зошто е значајно компаниите да отворат повеќе можности за практична настава и како тоа им помага ним и на учениците? Како што и претходно кажавме, денеска компаниите се соочуваат со недостиг на квалификуван кадар. Па оттука тие го одбраа моделот за поврзување со образованието, со тоа што им овозможија на учениците од училиштата да имаат практичен дел во нивната компанија. Јас би сакала да знам дали кога ќе завршам средно стручно образование, дали веднаш ќе може да се вработам негде? Да, оние квалификации кои што се најпотребни, што ги бараат компаниите, веднаш преку практичната обука која што одите во текот на стручното образование, самите работодавачи ве препознаваат и ве гледаат дека сте добри, совесни ученици и веднаш по завршувањето можете да се вработите. Многу интересни работи слушнавме денес. И дали може да ни кажете што би им порачале на идните средношколци? На идните средношколци би им кажала да се запишат во стручно, затоа што стручно е клучно и затоа што тоа е пасош за вашата иднина во живот. Благодарам. Ви благодариме што дојдовте и се надеваме дека ќе го направите вистинскиот избор. Благодариме, секогаш сме тука, доколку ви треба некоја поддршка. Стопанската комора е отворена за вас. Благодариме. Пријатно, пријатно.